Интервјуа, анализи, жешки теми. Политички магазин Пулт на радио Слободна Македонија. Пулт на радио Слободна Македонија. Добар ден, јас сум Славица Арсова, уредник и водител на радиопрограмата која ќе ја следите во следните 50 на минути. Статус кво на политички план и напредок во правната разврска на случајот Пучи одбележа изминатата недела. Прегледот на настаните ќе го слушнеме по кусиот джингл, пошто ќе одиме и со разговор и анализа на неделата со новинарите Цветан Чилиманов и Бобан Нонковиќ. ЗАЕФ и раководството на СДСМ се марионети кои работат против државата, порача од саботниот митинг во Тетово премиерот и лидер на ВМРО ДПМН е Никола Груевски. Според него ЗАЕФ нема да успее во зацртаните цели, иако прави се за да ја дестабилизира државата. Ова што го прават ќе им се врати како бумеранг, затоа што одбраа погрешен пат, затоа што одлучија да се здружат и да си ја продадат душата на некого против интересите на државата и на граѓаните на Република Македонија. Драги пријатели, ние сме тука пред вас и јавно им порачуваме и од овдека од Тетово. Македонија е посилна од вас. Народот е помудар од ЗАЕФ и неговата група. Народот е нашиот бедем. Со чисто срце и волја ќе се бориме за нашата Македонија и за секој еден наш граѓанин и ќе работиме уште посилно и уште повеќе. Тие може да се прават сега недоведни и да се бранат колку сакаат, но тоа што го направија е рамно на велепредавство. Обидувајќи се да нашетат на нашите безбедносни институции. Вие, драги мои од раководството на СДСМ, не сте политичари. Вие сте обични марионети, кукли, извршители на туги агенди, без никаква идеја, без никаква визија, кои се криете зад некои поими како што се слобода и демократија, сакајќи да ги монополизирате, мислејќи дека само вие имате право да кажувате што е тоа слобода и што е тоа демократија, а што не е. А при тоа навредувате, лажете, манипулирате, креирате, покажувате гнев и огромна омрза. По меѓувреме и граѓанското движење за одбрана на Македонија ги интензивираше своите активности и со петиција низ целата држава бараат на лидерот на опозицијата да му се суди за велепредавство. Секој ден ќе одиме не да држиме трибини, да собираме потписи со кои што ќе охрабриме и владата, и обвинителството, и сите институции во државата, час поскоро овој хоштаплер да биде сместен во институција која што прилега на него. Да сте живи и здрави, да живее Република Македонија. Што е според нив размена на мислење? Тие влегуваат во странски амбасади со своето мислење, а излегуваат со мислењето на амбасадорите. Постојано ме прашуваат, од кого вие толку ја браните Македонија? Па одамна немало време кога Македонија била толку напаѓана. Одамна немало време кога толку сакале да не поништат, да не снема, да не преименуваат и да не избришат од картата на светот. Е тоа нема да им го дозволиме. Македонците ќе обстанат доколку се сакаат, доколку бидат единствени, доколку ја постават таа црвена линија, дека нема никој право да чепне во нашата држава, во нашиот идентитет, во нашето име. Нека ни е вечна Македонија и да ја сочуваме во сите селишта на минатото и на сегашноста. Во јавното обвинителство продолжи распитот на осомничените во пуч со кој треба да се заокружи процесот на истрага. Исказ дава и Зоран Верушевски и Зоран Заев. На Заев во својство на градоначалник на Струмица му се води и постапка за побаран подкуп од 200.000 евра. Тој во континуитет тврди дека процесот е смешан зашто не земал пари во кеш, но заборава на одредбите од кривичниот законник кои предвидуваат строги казни и само за барање на подкуп или за непријавување на ваква понуда. Неколку пати споменувате дека ова е процес кај што нема пари, а велат дека е подкуп. Може да ни појасните дали барање или нудење на подкуп е кривично дело или не? Јас не сум адвокат. Од моите адвокати знам дека процес во кој што нема пари,
до сега не се водел некаде во Македонија. Реклами. Македонија е земја на градители. Славиме, градиме и победуваме. Бетон ја гради Македонија. Внесете нов имидж во вашиот тоалет. Импресионирајте и оному каде што најмалку се очекува. Најдобар начин да им покажете на вашите вработени, гости и посетители дека се грижите за нив и нивната хигиена. Хигиенска опрема за санитарни простории. Кимберли Кларк. 100% имидж, 100% хигиена. Увозник и дистрибутер Минако Скопје. minako.com.mk. Интервјуа, анализи, жешки теми. Политички магазин Пулт на радио Слободна Македонија. Се враќаме во студиото на Радио Слободна Македонија, како што најавив на самиот почеток, мои денешни гости, новинарите Бобан Нонковиќ, Цветин Чилиманов. Добре дојдовте во Радио Слободна Македонија и во политичкиот магазин Пулт. Благодариме за поканата. Добре најдов. Емисијава се снима во четврток поради празниците, па затоа оваа информација која што сега ќе ја споделиме е нова во моментов и на јавноста не и се познати во моментов повеќе детали. Бобан вчера беше нападнат од еден од силните поддржувачи на опозицијата и тоа во институција која што треба значи храм на слобода на изразување, на новинарство и така натаму. Може ли да ни каже што точно се случувало вчера поврзано со новинарот Петрица Рачини? Јас сум на постдипломски студии на Институтот за комуниколошки студии, кој што се наоѓа во рамки на Македонскиот институт за медиуми,
и каде што меѓу другото имам и завршено и факултет, значи сега сум после дипломици каде често одам бидејќи земам нели литература, уплакам се, консултирам со професори и така натаму. Значи никогаш до сега не сум имал проблем, ниту верувам дека ќе имам бидејќи тоа е високошколска установа каде што меѓу останатите и ликот кој го споменавте е исто така после дипломец. Значи за прв пат сега сосема изненадувачки човекот со монопод, значи со шипка железна монопод кој се користи нели за камера како придржувач, без никакво предупредување ми приде, не ме удри, но замавнуваше и со закани бараше да му се извинам, не знам ни самиот зашто, да му се извинам за нешто што јас никош не сум го ни кажал. Дали он бил се боцкал со игла или не, мислам, сосема беше хаотичен ликот, значи пред 10 луѓе го направи тоа, значи имам 10 сведоци за тоа. Не пријави во полиција бидејќи јас ја почитувам ИКС и МИМ како школи каде што сум завршил, каде се уште сум на постдипломски студии, луѓето, професорите таму се прекрасни и не сакав заради нив да ја ширам работата, не сакав дури не во медиуми да излезе, но 10 луѓе беа сведоци, некој од нив кажал и јас денеска веќе немам што да крием кога е тоа свеопшто познато. Човекот ми приде, се обиде, не ме удри, се обиде да ме удри, значи ми се закануваше цело време, го издвоја, го трнаа на страна, после тоа бев повикан од страна на директорот на школата, неколку професори кои се понудија како сведоци, бидејќи јас апсолутно со ништо не предизвикав и тоа го има во мојот поднесок за покренување дисциплинска постапка, каде што се и они сведоци запишани, дека апсолутно ниту вратив, ниту провоцирав ништо, но како што веќе кажав во една изјава за одредени медиуми кои ми побара, всушност се работи за едно лудилото кое се донесени сите тие поддржувачи така наречени слободоумни, дали се тоа патриоти, новинари или луѓе кои делуваат во заштита на опозицијата и нивните мерки, кои што очигледно се депримирани, разочарани од тоа што не им успеа ништо во општество, пред се да го свртат народот и покрај тоа што прават меѓу другото и незаконски действија како што се објавување на монтирани и прислушувани аудио снимки од разговори на високи државни чиновници од Македонија, значи апсолутно се доведени до лудило. Моето присуство тука, јас сум тука заради велигденски празници, очигледно добро им дошло и мене да се обидат нешто, а ми направат неколку пати ми се имаат заканувано, ми се имаат обидено преку различни начини да ме провоцираат. Јас сум човек кој со годините сум научил, сум отрпнал на овие работи, но беше кулминација. Значи вчера обид со шипка, значи железна шипка монопод, да се нападне човек само затоа што бил присутен на едно исто место, а човекот од другата страна што нападнал е разочаран дали од себе или од целото општествено уредување. Добро, како дојде до ова? Значи страни, политички притисоци врз новинари, врз медиуми, етикетирање, па сега и физички напади, буквално е кулминација на се оно што во изминатиот период се случува. Зарам не би требало новинарите, сите тројца овде сме новинари, работиме за професионални медиуми, зарам не би требало новинарите да бидат оние кои ќе бидат на браникот на слободата на изразување, кои што ќе се спротистават на ваков тип на притисоци. Напротив, дел од новинарите веќе станаат директни извршувачи на ваков тип на притисоци врз колеги новинари. Кога се случи ваков пресврт? Кога се случи оваа кулминација? Ова, да речем, имаме, ова не е единствен ваков инцидент. Пред 10 дена, ако не се лажам, имаше сличен инцидент во кој што еден лидер на партија од опозицијата, активист кој што собира не знам, организира протести, Стојанчо Ангелов пред една медиумска куќа во кафана, вербално нападне колега новинар само затоа што напишал нешто што не му се допаѓа, така да речеме соодветниот одговор би бил да побара демант, да прати свој став да биде објавен истиот медиум, или не знам, да побара некој друг медиум да пренесе своје мислење, а не вербално да му се нафрли. Ние дури чекавме, мислам дека 3-4 дена помина, им требаше на Сдруженијето на новинари на Македонија да објават осуда на овој случај. И тоа е една шокантна осуда според мене, бидејќи на крајот последните две реченици од осудата вината ја префрлаат врз новинарот, како да е тој сам виновен што бил нападнат во кафана. Се разбира, мислам, не ми спомнувам што фала им на ЗНМ за толку, бидејќи под опозицијата која што ги организира протестива на Стојанчо Ангелов, кој што еднаш веќе направи населен инцидент на едни негови протести во 2013 година, никој не слушнав од опозицијата да го осуди овој напад врз новинар негов, така да ја очекувам ова да продолжи, мислам. Ке ми извиниш, Цвети, значи сакам најпрво да потсетам дека всушност јас, а и знам и многу други мои колеги, сме мета на директни закани и дел од нас
За мене, јас бев прв пат вчера соочен со директен физички напад, но дел од нас и веќе имале такво искуство од пред изборите 2011. Значи, всушност јас тогаш бев уредник во неделникот Публика во Дневник, уште тогаш добив директни закани по телефон и така меѓу останатите добив една многу зачудувачка порака во телефонски разговор од Сафет Бишевац, тогаш кандидат за пратеник на опозиција, денеска мислам избран се уште, но не присуствува на собраниските расправи, кој што ми се јави и ми кажа: "Внимавај, зашто јас тогаш ги споредував црвени и сини", и вика: "Сините доаѓаат", на пример. Не ми се закани, но знаеме што би можело тоа да значи. Во континуитет, значи, се прават тие работи. За денеска јас после вчерашниот инцидент да добивам порака, но преку човек, значи не директна, дека ЗНМ сака да реагира, но бараат јас да им се јавам. Најпрво, јас не сум член на Сдруженијето на новинари на Македонија и сметам дека едно такво партиско здружение кое што е само инкубатор за производство на портпароли и директори на комуникација на опозицијската СДСМ, апсолутно не се идентификувам со тоа и не сакам како новинар да ме застапува, ниту да ме брани, ниту да ме осудува такво едно здружение кое делува само партиски и го води човек кој што постојано застапува партиски ставови и дури застапува и ставови кои што се блиски до исламско фундаменталистички групи. Исто така, во тој контекст само да потсетам дека во септември 2011 година јас, Миленко Неделковски и Мирка Велиновска бевме брутално физички избркани од дебата во Европскиот парламент затоа што сакавме меѓу останатите ние да говориме за вистината, за слобода или состојба во медиумите во Македонија. Тогаш бевме насилно од европратеник од Јоргашас и Маркакис избркани со туркање, со обезбедување. Ја бев вреѓан на национална основа. Имаше и видео тоа, имаше и видео, Сител објавуваше. Тогаш, ако се сеќавате добро, ЗНМ излезе со осуда и на едните, демек тие што беа од другата страна кои ги застапува истите ставови со Шаци Маркакис и не одбранија за да побараат да не остават тама, не физички не избркаат, да ги изедначат. Двете страни па рекоа дека новинарите ја избрукале професијата и едните и другите. Јас уште од претходно, но во тој момент дефинитивно сум заклучил дека ЗНМ само застапува, односно е партиско гласило, односно е здружение кое што ги застапува партиските интереси на партијата денеска на Зоран Заев и заради тоа апсолутно не сакам никогаш ниту да ме бранат, ниту да ме застапуваат, зашто сметам дека едно такво здружение нема никаква врска со реалните новинари кои што се обидуваат да работат онака како што кодекс претходно сме се договориле да работи. Се чини дека од тогаш уште порадикални стана нападите од... Па не, знаеш што е интересно тука, револуцијата ги јаде своите деца, неуспешната револуција уште побрзо изгледа, бидејќи интересно е што кажа дека ЗНМ служи како инкубатор за портпароли, доколку нели, кога што викаш сините дојдат на власт, како што рече Бобан, ние имаме ситуација една во која што во моментов новинарите кои што се да речеме отворено, мислам, ангажирани политички партиски страна на опозицијата, меѓу себе брутално се пресметуваат, бидејќи имавме ситуација кога новинари кои што се генерално земена нели поддржувачи на опозицијата за само едно критичко прашање на пресконференција на СДСМ беа свиркани од страна на членството на СДСМ, па мораше Зоран Заев да ги смирува и тоа отпослани, не се сети една недела подоцна. Јас мислам дали можеби тој момент ги освестува дека Тешко. Имаме ситуација главен уредник на медиум кој што е проопозицијски да биде сменет поради критички поставени прашања на лидерот на опозицијата. Имаме ситуација друг медиум кој што е проопозицијски, нели Телма, извадија црвен телефон дека добивале притисоци, сите претпоставуваат нели од власта, после кратко време се испостави не уствари притисоците доаѓале повторно внатре меѓу разни фракции во опозицијата, колку нели да длабоко додат во нападите кон власта и во начинот на представување на овие материјали. Така да во моментов да речеме овие вечерните дебати на кои што дат повторно нели главно меѓу опозицијски новинари и експерти, после секоја дебата имаме навивање отворено на социјалните мрежи дека новинарот не бил доволно остар кон власта или не бил доволно поддржувачки настроен кон... А не дај Боже да постави пак прашање кое што ќе го стави во тесно неговиот соговорник. Шумовски сега не им чини, мислам. Ситуацијава е смешна, утре еве што викаш што навистина Васко Ефтов, Душица Мрѓа, значи тоа се плејада новинари кои што меѓу другото и покажале отворена поддршка на пример меѓу останатото на опозицијата и тоа не го криеле само поради тоа што во еден момент добиле порив најверојатно да постават едно
полукритичко прашање завршуваат на клада. И ќе биде ситуација која навистина, како што вика Бобан, ако сините дојдат утре нема да имаат од инкубатор на портпароли, нема да имаат од каде портпароли. Добро, ќе бидат скарани портпаролите меѓу себе, транспортни избори со МНР. Најпрво според заканите ќе се занимаваат со наше бесење, нели, јавно спалување на клади на плоштата, а потоа ќе се посветат на меѓусебно истребување, затоа што тие гледаме дека се уште имаат нерасчистени сметки меѓу себе, а потоа се занимаваат со останатите. И голем проблем тука е што меѓународната заедница која што финансира голем број проекти за слобода на медиуми, за намалување на говорна омраза, значи иронија над ирониите, значи Петрица Рачини, човекот кој што го нападнал Бобан со метална шипка, работи у некоја организација безомразно, на која што доаѓаат амбасадори, која што, нели, претпоставам се финансираат фондови од надвор, значи за намалување на говорот на омраза, не знам, веројатно идејата е да нема говор на омраза, али да има насост, физички, да има директно, да скокнеме делот на говор, да предеме директно на пресметување. И да речеме, имаше една кампања на социјалните мрежи на Твитер, каде што кога почна бомбата имаше буквално кампања да се избрка се што поинаку мисли од левицата, од поддржувачите на опозицијата. Кампањата беше тик-так, дека ке бомбата ќе пукне и сега ќе падне владата и сите вие индивидуалци, луѓе кои што коментираат на социјална мрежа, кои што не се согласуваме, често пати нели гласно не се согласуваме, со крупни букви пишуваме, не со мали, ама значи сепак после тоа се случувало да можеме да седнеме на пиво, на кафе заедно. Тоа веќе стана невозможно. Значи левицата буквално ја превземе една маргинална, не толку битна социјална мрежа, ја преземе со насилство вербално кон луѓето што поинаку мислат. Тоа е да речеме нели, дај Боже да остане локализирано таму. Сам почна да одат со крајно ниски удари. Јас забележав еден текст вчера или завчера беше за новинарот Драган Павлович Латас, беше објавено неговото дете. Беше објавено моето дете. Беа, мислам, крајно ниски начини на злоупотреба да испровоцираат меѓу другото и реакција на државни органи, бидејќи објавување на слики или податоци било какви за малолетни лица повлекува кривична постапка, односно автоматска реакција на Министерството за внатрешни работи, бидејќи тоа е кривично дело. Сега, ако тоа се случи, можеме да замислиме какви спинови ќе се прават во јавноста и какви реакции ќе се очекуваат од нивните меѓународни поддржувачи, само ако реагира некој. Меѓу другото, јас кажав зашто јас не пријавив во полиција. Затоа што јас можам да замислам што ќе се случи, на пример, ни криво ни дужно ИКС и МИМ, каде што се случил настан кој што нема врска со тоа човеков го злоупотребил местото, каде што ќе влегува полиција, па ќе треба да испрашуваат и они ќе снимаат, ќе сликаат, така еве слободата, еве како се. Јас токму заради тоа, иако самиот физички знам да се заштитам, но во секој случај она што ми се случи требаше да биде известен и полицијата. Не го правам токму заради тоа што знам дека ќе се злоупотреби истото. Не сакам да ги ставам во незгодна ситуација пред се моите колеги, моите професори таму на постдипломските студии и меѓу другото и државните органи кои што гледаме дека се постојано на удар. Можете да видите само мерката за зголемување на нивните плати како беше осудена и се најде на тапет само поради тоа што се спинува дека тоа се прави со цел да се добие целосната поддршка на МВР. Забораваат овие лица, овие застапници на опозицијските движења и политики дека всушност во тие полицајци има нивни роднини, браќа, сестри, братучеди, има пријатели. Тоа се наша полиција, тоа не е полиција ниту на една партија, таа полиција која го штити внатрешниот државен и уставен поредок. Но сето тоа се осудува само поради тоа што тие имаат интерес да го нарушат државниот поредок, а сакаат полицијата и државните органи да не реагираат. Тоа беше 24 декември 2012, тоа постојано го посакуваат да се случи, а да не реагираат државните органи со цел да се преземе насилно секој од државните институции на крајот и власт. Да, не пријавува Бобан во полиција за да полицијата не оди да изврши увид, па ако изврши увид како тоа ќе биде сватено. Не пријавуваме ние кои што не ги шетаат децата по социјални медиуми за да не се свати дека ние сакаме и социјалните медиуми да ги цензурираме. Не може обвинителството и судството да постапуваат согласно законите кои што и казнените одредби кои што се предвидени во законот за да не биде сватено дека се прави некаков притисок врз опозицијата. Станува ли ово општество жртва на обидот да покаже дека има слобода? Апсолутно не сме постојано жртва. Значи јас како што кажав, од онаа кулминација која почна 2011 изборите, значи до сега кој е на тапет? Значи колку пати сме се нашле на насловни во колумни, вреѓани најбрутално. Не велам за социјални мрежи кои што се уште не може да се регулираат законски. Споруваме за интернет портали, за дневни вестници, за дневни електронски медиуми. Постојано на тапет, па нашиот колега Миленко Неделковски нема ден да не е на насловна страница на 2 медиуми, да не е на ударни вести на 4 електронски медиуми и да не е
прва, втора, трета до 15-та вест на сите електронски портали кои што по барање на ЗНМ не влегува во законот со цел да не бидат истите регулирани, за да не можеме ние денеска никому ни да поднесеме пријава за навреда и клевета, ниту некаде да се пожалиме за заштита, бидејќи нашите деца се објавуваат, наши лични податоци се извртуваат вистини. Значи, јас во изминатиот период, а само да се сетиме, неколку медиуми за мене имаат објавувано дека сум шпион. Прво бев бугарски, па бев српски, па бев грчки, наскоро чекам романски или унгарски. Па не може. Значи, бев ставен дека сум член на мафија, па после дека работам за мафија, па дека татко ми работел на мафија, па мајка ми. Значи, најгрозоморни работи се измислувани за мене, на ништо не сум реагирал. Меѓу другото, на портали затоа што не сум имал можност, не се регулирани, а на останатото не сум сакал зашто знам дека тоа ќе повлече да влезеш во вртлогот, за они да те вртат како сакат и да спинуваат со информации. Или меѓу другото, ако поднесеш пријава како секој граѓанин, затоа што меѓу останатото ние сме граѓани на оваа држава и ги имаме сите права и да бидеме заштитени. Ние не го правиме тоа токму заради ова да не се спинува. Сме жртви, но ова ние сме навикнати да го трпиме и знаеме да го возвратиме ударот, не како што го прават тие, бидејќи нашата моќ е интелектуалната свест и професионалност. И тука мислам дека ги газиме и затоа не можат да издржат и применуваат вакви методи. Се уште си дописник од Брисел, за МИА, за СИТЕЛ. Цветин долго време беше дописник од Вашингтон, од САД. Какво е расположението кај меѓународната јавност кога станува збор за случувањето во Македонија? Ја мислам дека една од целите кои што, мислам јасно, тоа отворено, нешто што СДСМ сака да го испровоцира во моментов е меѓународна интервенција во било која форма, да речеме, тие се уште додека целиот нормален дел од нацијата има длабоки травми од 2001 година од меѓународната интервенција на меѓународни кризни групи, на разни невладени организации кои што и дипломатски булдозери кои што доаѓаат од Брисел и од Вашингтон. За СДСМ тоа е златното доба. Тие сметаат дека тој е оној момент кога успеа да го победат ВМРО на зелената маса, откако традиционално не успеваат да го победат во фер надпревар на избори меѓу гласачите, не добиваат поддршка безмалку далеку под тоа што би било потребно за да парираат. И они навистина очекуваат да добијат Македонија спектакуларно да се сопне, да се испокрши, да можеби некој да настрада евентуално или да биде нешто што би спровоцирало меѓународна интервенција. Мислам дека сега за сега не успеа во тоа, првенствено затоа што веќе мислам дека ги презаситија луѓето како што апелираат. Значи, ова не е прв пат на СДСМ, они колку пати излегуваат собрание, веќе шега стана тоа, ако извештаат на Европска комисија доаѓа во октомври, ноември, јасно дека они до февруари, март ќе напуштат собрание од било која причина за да тоа влезе во извештај, па ќе се вратат, месец-два пред извештајот за да испадне дека сепак се добри, откако максимално ќе искористат капацитетот на Брисел за да посредува. Мислам дека во моментов кога светот навистина има сериозни кризи, кои што бараат ангажман на тоа што останува, да речеме, од западните инструменти за обезбедување на мир и слободна трговија, заштита на демократија и така натаму. Мислам дека СДСМ со фабрикувана криза, која што сами ја започна, која што јасно има на граѓаните дека треба да биде некој обид на повторување на 2001, но луѓето веќе имаат искуство и знаат како да се заштитат и да не се поведат по тоа, освен неколку луѓе како Петрит и како Стојанче Ангелов. Мислам дека не им поминува. Мислам, јасно е дека не им поминува. Значи, ако дозволи стаци, таргетот, како што кажа и Цветин, беше да се изнуди реакција од меѓународна заедница, но сето тоа беше темпирано во многу погодни моменти пред се за нашиот јужен сосед, кој што е единствен блокатор на македонските евроатлантски интеграции, со што во кој ако Македонија влезе ќе биде независна држава, ќе биде на маса, нема повеќе да биде на менито на големите држави и сили. Значи во она што се случи во декември, 24 декември 2012, исценирано целосно насилство во собранието и надвор од него со цел насилно преземање на таа институција и на собранието, всушност се случува малку кои се сеќава и знае. А јас бидејќи бев веќе во Брисел и многу добро ги следев работите. Недела дена претходно има самит на Европскиот совет, на кој за прв пат од 2009 година Македонија има препораки од страна на Европската комисија. Советот, бидејќи нема консензус, Грција блокира, не можеше да донесе одлука. За прв пат на советот во декември, значи сега се извинам дали беше 18, дали беше 17, не можам добро да се сетам само, и на кој ја бев присутен лично. Значи донесе заклучок во кој утврди дека
доколку до април 2013 година врз основа на вонреден извештај на Европската комисија, а тоа беше јасно дека ќе биде позитивен ако продолжија сите текови така да се одвиваат, Грција нема да може да ја блокира Македонија. Македонија ќе ги започне во јуни 2013 преговорите за членство во Европската унија. Почеток на преговори, отварање на едно или сите 35 поглаве, значи веќе интеграција на земјата во Европската унија. Сето ова е кандидатски статус, потенцијален кандидат, сето тоа е некаков статус за пристапување. А самото отворање на преговорите ти си на некој начин веќе членка само без официјален статус. Во тој момент, 10 дена или една недела подоцна по овој заклучок, мене ми дава дента после самитот изјава Карл Билт, тогашниот шеф на шведска дипломатија. Мене лично за прв пат и ме изненади, иако претходно сум имал можност да разговарам, не сакал да дава изјави. Ми вели, готово е, само во април дава комисијата позитивен извештај, ние вика, нема више, Грција е доведена во ќош. 7 дена подоцна се случува 24 декември, крах, односно обид за представување на крах на државните институции и на политичкиот диалог и создавање на вештачка политичка криза, извештајот во април на Европската комисија покрај тоа што го правеше цело време СДСМ, поради договорот од 1 март 2013 посредено од Филе Ховит и во тогашно време Јержи Бузек се оствари, беше позитивна извештај. Грција на самитот имаше силен аргумент да за прв пат да добие потврда на она што го вели веќе 15 години назад, дека Македонија не ги исполнува Копенхашките критериуми. Тоа е пред се владење на демократија и на политичка култура во земјата. Од тој момент СДСМ го вергла тој аргумент и Грција доби силен поддржувач во политиките на СДСМ со цел да го докаже она што лажно го тврди од 95 година нааму, за прв пат од 24 декември 2012 навака со сите потези кои што кажа Светин, излагање постојано од собрание, креирање вештачка криза, Грција веќе има силен поддржувач на своите политики и меѓу другото успева да ги убеди на Европскиот совет и останатите земји, иако Македонија од 28 земји има силни 15 земји поддржувачи, а Британија како 16-та влага излага од тоа друштво кое притиска постојано Македонија да ги почне преговори. Ќе биде ли дополнително влошена и подобрени аргументите на Грција, влошени нашите позиции со оваа акција со бомби која што ја објавува ЗАЕФ? СДСМ не крие дека тоа има целта, како што кажа и Бован, воопшто дека тешко им паѓа кога има позитивна препорака. Мислам, не може да се сокрие веќе тоа разочарување кај некои експерти, членови и функционери на СДСМ кои што номинално се залагаат за побрзо членство и интегрирање на Македонија во Европската унија, а секогаш кога добиваме да речеме некои позитивни аргументи на наша страна, дали е тоа пресудата во меѓународниот суд, дали се тоа сите овие препораки во Европската комисија, не само што ги продуцираат, да речеме, главните причини поради кои што Македонија добива негативни забелешки во извештајот, туку и отворено навиваат кога ќе дојде извештајот, се гледа дека се поразени 2-3 дена, никаде ги нема, не им се коментира, не излегуваат на телевизија како препораката ќе биде повторена. Мислам дека ново во моментов е што па и позицијата па на Грција толку рапидно се влошува и пропаѓа од минута во минута буквално, што мислам дека не колку и што и да направат тука, мислам дека нема да успеат да искомпензираат за тоа драстично влошување на позициите на Грција. Светин, ќе дозволиш, сакам за прв пат да открием една работа која што се надевам дека човекот кој што е се уште жив ќе смогне сили да го каже бидејќи бил присутен на состанокот, а меѓу другото е многу силно политички активен во моментов. Тоа е бидејќи ние цело време слушаме дека СДСМ се најзаслужни што Македонија станала земја кандидат во 2005 година, дека тоа е најголемиот успех на владата на Владо Бучковски, но нели на Радмила Шекеринска, тогаш прва евроинтеграторка во таа влада, денеска потпредседател на СДСМ, а всушност што се крие позади сето ова. Значи, сведок на настанов ми потврди дека во ноември 2013 година, значи една година, неколку месеци пред да се поднесе апликацијата, а една година и нешто пред да се добие официјалниот статус на земја кандидат во 2005 година, во кабинетот на покојниот председател Борис Трајковски, Бранко Црвенковски, Борис Трајковски, Радмила Шекеринска и неколку луѓе, меѓу кои мојот извор кој вети дека наскоро ќе излезе јавно со оваа информација, се пренесува информација дека Стефано Санино, поранешниот директор на директоратот за проширување, во тоа време шеф на кабинет на Романо Проди, председател на Европската комисија во 2003 година крај на декември, значи нуди, односно сугерира Македонија да аплицира и гарантира дека ќе добие кандидатски статус.
Првата реакција на Црвенковски, Шекински и целата екипа, присутни на состанокот, меѓу кои председателот Борис Трајковски покоен, велат не, ние не ќеме да аплицираме страфни, ако не одбијат овде лом ќе не направат. Значи единствениот успех кој си го припишуваат и заради кој се прогласуваат за евроатлантско интеграторска партија и најголемата про-ЕУ и про-НАТО партија, всушност они до последен момент оклевале. Така. Значи за да не ја поднесат апликацијата. И јас се надевам, јас ќе разговарам уште еднаш со тој човек вети дека ќе излезе јавно бидејќи жив сведок на овој настан, да го каже тоа и со тоа конечно да падне и овој последен мит, бидејќи таа партија постојано ги руши македонските евроинтеграции, а се врзува за себе го врзува моментот за добивање на кандидатски статус 2005 Ама не е само ни тој политичкиот момент на добивање на статус, значи види кога влегуваат во Македонија европски банки. Кога влегуваат во Македонија европски производствени компании, фабрики, нели да не биде само грчка банка, грчко превземање на македонските монополи де факто и да не биде нели само српски бизнис, да биде некој од Франција, од Германија да влезе од Австрија, од Италија. Тоа се случува во изминативе 9 години претходно. Значи ние видовме ни француска банка како што имаме сега, ни германска банка, ни австријски словенички телеком видовме да влезе, ни германски телеком. Па единствен бомбона бизнис беше продажбата на него на која денеска гледаме дека најмногу шкоди на македонската нација и на македонските граѓани. Евентуално како монопол нешто. И тоа пред избори кога више фрка за пари. Така да нема кога су Кина визите, нема дилема тука во Македонија која е проевропската опција, која опција се обидува Македонија да остане нели во некоја подредена положба на поголемите држави тука на Србија или на Грција и да така закржлавена во развојот, да не може да го искористи максимум договорот за слободна трговија со Европа, за слободно патување со Европа. И плюс на тоа дури се надоврзува тоа што СДСМ постојано креира политички причини за да се блокираат отворање на преговори. Гледаме дека бомбите на Заев не го даваат ефектот кој што веројатно го очекуваше или барем го најавуваше оваа есен. Што очекувате да биде следниот чекор? Затоа што сега тој ќе биде притиснат во зид овие правни постапки кои што се водат, политичка разврска нема, пад на владата не ни мириса на паѓање на владата, ниту пак на нејзиниот рейтинг. Иако тој ги прави овие најрадикални чекори во македонската историја за да се урне една власт, што може да биде следно и треба ли да стравуваме од евентуални меѓуетнички конфликти или насилство на улиците? Славица, мене не ми се верува, например, дека имавме ситуација во која 2 месеци поред лидерот на опозицијата вика дека има материјал за масакрот пред Великден 2012 и не го објавува тоа, дури ни на семејствата не им ги дават тие материјали. Мислам, јас стварно не знам, значи, ова е навистина веќе лудило. Ова е, значи, настрана неколку пати имам до сега сретнато луѓе во град кои што се спомнуваат во овие материјали. Заев што ги вади, што лично се длабоко погодени, кои што немаат врска ни со политика, ни со ништо, мислам. До Фокус му нанесе неверојатен удар со не знам, тоа се навистина веќе емотивни човечки трауми кои што СДСМ ги отвори. Буквално играјќи на таа карта, како што рече, да предизвика на крај меѓуетнички инцидент. Мислам дека ВМРО прифати една тактика дека ако да речеме се обиде да ги спречи овие пресконференции, ако институциите на државата постапат како што требаше, што првиот ден, мислам, да реагираат со апсенија, со спречување на ова, дека ќе се добие чувство во јавноста дека нешто е сокриено, не е дозволено дека нешто се кријат, нешто има таму, фантазијата на луѓето ќе работи. Ние гледаме како што излегуваат материјалива, тие се далеку под тоа што Заев го најавува. Например, он излегува, кажува дека имаме докази дека изборите се до толку нерегуларни што требале СДСМ да победат. Материјалите што ги пуштам, најдобар случај се на ниво на Денис Деменис со стрипот, онака па кој што ни прави низ мало, мислам. За смешни работи зборуваме кои што не можат да влијаат на одзивот нити на исходот на изборите. Така да дефинитивно ќе проба и се надам дека поучени од искуството од 2001 година граѓаните ќе бидат приземни, смирени, разумни и ќе реагираат како што треба. Види, значи, они пред се очекува силна подршка од меѓународната јавност. Значи, кога станува збор за случајот Пуч, бидејќи они кога стартува, кога видат дека народот не се налепи, бидејќи народот е многу поумен него во 2001 година, они игра на картата меѓународна заедница. На почетокот, они добија подршка
денеска е многу тоа смешно и трагично, само двајца луѓе. Тоа се Сергеј Станишев и Ричард Ховит. Само иницијативно, како представници, Станишев и председател на европските социјалдемократи, они дојдоа во Скопје да им дадат поддршка. Кога се вратија назад, Станишев и Ховит беа силно осудени од целиот Европски парламент, бидејќи се негови представници, и од меѓународната заедница. Меѓу другото, Станишев видовме подосна дека по само една недела подосна го загуби имунитетот во Европскиот парламент со цел да му се суди во Бугарија, бидејќи како премиер сокрил документи на разузнавачката служба. Значи станува збор за многу идентичен случај, не велам ист. Значи, во исто време Ховит има многу сериозни проблеми, што би рекле србите со собом поради некои настани кои се случија со со развојот на неговата политичка кариера и неговото огромно разочарување што не остана известуваш за Македонија после европските избори мината година, бидејќи тоа му беше единствена можност каде што он го исполнуваше она што во него тлеа, тоа да биде губернатор на нешто. И значи тие 20 луѓе тоа го направија, беа осудени. Од тој момент никој не дава поддршка на она што го прави СДСМ. Меѓу другото, на политичката дебата пред 2 седмици во Европскиот парламент на кој присуствуваше Радмила Шекеринска, Лидија Димова и некој Јосифовски од НСДП како представници на опозиција и само Антонио Милошевски сам против сите од ВМРО ДПМН и од страна на Кнут Фленкенштейн, европски социјалдемократ, еден од најугледните. Од страна на неколку други европратеници, тие беа силно осудени, им беше посочено, меѓу другото, дека тоа што го прават нигде на светот не е познато. Потоа мене ми даде изјава една од најугледните европратенички, Патриција Шулин, која што им кажа дека забиваат нож во грб на гласачи што со барања преодна влада, дека тоа нигде го нема, дека напуштање на парламент е недозволиво бидејќи ако се поддржи како пракса ќе се случи насекаде во Европа. И ред други работи. За да кулминира со диалогот на тројките европратеници Вајгел Кукан и Ховит со Илија Димовски, Тодоров Попоцки од страна ВМРО ДПМН Шекеринска, Рената Тренска Десковска и Габер од друга страна, каде што на СДСМ им беше испратена јасна и недвосмислена порака. Вратете се во парламентот и второ престанете со ова, оти секој ден го кршите законот и ни ја отежнувате работата да ви го спасиме лидерот. СДСМ и низните новинарски и медиумски перјаници се обидеа дента да ме демантираат. Стигна потврдата еве од Иво Вајгел вчера при негов настав на телевизија кој што јавно за прв пат соопшти дека ова што се прави со бомбите е апсолутно нешто што нигде неприродно, кажа. Неприродно. Да. Не, преку глава им се Фленкенштейн беше дел од делегацијата која што отиде во Албанија да ги обидува опозицијата да се врати во собранието, како веќе Европската комисија го воведе тоа правило дека опозицијата мора да биде внатре во собрание за да добие државата позитивен извештај. Значи сега зборуваме за евродипломати кои што искрено се обидуваат земјите од Балканот да им напредуваат кон Европа и од причини поради Русија се загрижени, од милион причини и Јоханес Хан се разбери исто така, сака да има некој напредок во меѓуземјето што му се доверени. И сега одеднаш гледаат дека опозицијските партии во Албанија веќе се сменија. Прво социјалистите бојкотираат, демократите беа на власт, па сега кога социјалистите дојдоа на власт, демократите бојкотираат, веќе преку глава има таа тактика. И викаат вратете се во собрание, работете од таму. Само што овој момент да заокружиме со европратеничка им прати многу јасна порака, вели ако денеска во Македонија земја кандидат, но не е битно земја во Европа, се случи опозиција со 30% представници во парламентот да биде внесена механички во некаква експертска влада, тогаш вие може да укинете парламентарната демократија. Треба да престане гласањето на избори, бидејќи онака секој ќе сака да влезе или некако криминално со присуство. Нема да има крај на тој процес. Нема крај. Затоа ова не добива поддршка во Брисел и социјалдемократите се свесни. Беше интересна онаа констатација, не може да поддржи некој во Европската унија нешто што и тој самиот не го прави во својата земја и не го поддржува. Сака да го прави тоа. Напуштија. Еднаш веќе него историја не од демократија. Колеги, иако многумина не би сакале тоа да биде така, ние остануваме да известуваме каков ќе биде развојот на политичките настани побан од Брисел. Цветин Чилиманов со својата работа овде во Скопје. Ви благодарам многу за оваа анализа денеска. Ќе имаме сигурно и други прилики да продискутираме за сите импликации од ова политичко незрело однесување кој што ни се случува во моментов. Да се надеваме дека во следната прилика веќе ќе имаме барем некаква правна завршница, можеби и некакво политичко решавање на оваа криза денес. Да се надеваме. Ви благодарам уште еднаш што бевте со Радио Слободна Македонија. Почитувани слушатели, благодарам што го слушавте Пулт на Радио Слободна Македонија. Ве повикувам да не слушате идниот петок. Имајте пријатни празници без многу политика, бидете со вашите семејства и имајте добри позитивни мисли. Пријатно. Интервјуа, анализи, жешки теми. Политички магазин Пулт на Радио Слободна Македонија.